sluškuvačke komšijete, a? Pa, koga ti go frli televizorat? Da gledaš koliko pomedno živemo u teleš, a prethodno samo vesti, seriji, vesti, seriji, vesti, seriji. Šš, svek ima suopštenje od vlada. Ništa novo. Od koga počnula pandemija pre dve godine si iznaslušavne suopštenje. Da, ama rekao deka dineska će objavat kraj na karantino. Kako ne? Ćuti be, počnuva! Dobar den, dragi gledači. Vanredno izdanje na Dnevnikot. Sredno se završi sedmicata na kriziot štab na vladata, на која заедно со представници од Институтот за јавно здравје беа разгледувани можностите за олабавување на карантинските мерки што се спроведуваат на територијата на целата држава повеќе од една година. Ова е соопштението што го издадоа. Олабавувањето на мерките беше најавувано веќе известно време и со него се целеше враќање кон некоја нормална состојба како во општеството, така и во економијата, која, иако претрпе голем удар од пандемијата, сепак, со мерките што ги донесе оваа влада, успеа да се стабилизира во изминатиот период. Олабавувањето на мерките беше исто така очекувано од страна на граѓаните, кои се надеваа дека конечно ќе можат да се вратат кон нормалните текови во личниот, професионалниот и социјалниот живот. Оваа влада вложи многу напори за олеснување на овој тежок период за граѓаните. За жал, бројките на новозаразени и починати од вирусот во последните седмици се во нагорен тренд и нашите стравови се дека влегуваме во период на нов бран на вирусот. Затоа, владата во координација со Институтот за јавно здравје одлучи да ги задржи кризните мерки онакви какви што се, се додека не се создадат реални услови тие да бидат намалени. Апелираме до граѓаните за нивно почитување, затоа што тоа е во нивен интерес, во интерес на нивните блиски и на целото општество. Останете дома, држете дистанца, носете маски и одржувајте хигиена, се вели во соопштението на владата.